Ве поздравувам, граѓани на Македонија. Јас сум Ѓорѓи Велјанов, родум од Битола, носител на листата на кандидати од изборната единица број 5 од партијата Демократи. Демократи, тоа е локомотивата на Македонија, која се бори против корупцијата и криминалот. И еднаш да завршиме дефинитивно со тоа зло кое е продуцирано од трите бандитски злосторнички здруженија СДС, ДУИ и ДПМНЕ. Роден сум во Битола, основно и средно образование имам завршено во Битола, во фамилија на просветни работници, градежен факултет завршив во Скопје, после завршувањето работев на струката. Меѓутоа, бев активен и во еколошките здруженија, и во здруженијата за обештетување на штедачите од ТАТ. Бев секогаш на страната на обесправените, обезглавените, оштетените и обезличените граѓани. Го барам вашиот глас, вие, голем процент на неодредени и неодлучни граѓани на Македонија, да ни дадете поддршка, да можеме да се справиме со криминалот и корупцијата. Се залагам, доколку ми го дајте вашиот глас, дека ќе бидам на страната да формираме една силна економска база во Македонија, да формираме еден здрав, правосуден и некриминален судски систем, ќе се залагам заедно со вас да имаме едно квалитетно и бесплатно здравство во кое нема да има лекари со купени и лажни дипломи. Ќе се залагам за развој на земјоделието во сите сегменти и уште поголемо давање на тежина на земјоделците, бидејќи тоа е една од основните гранки во Македонија. Се борам за чиста еколошка средина. Се борам за пензионерите, сите возрасни лица кои имаат над 64 години да добијат заслужна пензија, која пензија ќе биде со вредност од минимална, колку што изнесува минималната плата, без големи разлики со максималната пензија. Се залагам за здраво општество во кое ќе има обновување на селата. Заедно со вас ќе се залагам за еден поправеден образовен систем во кој децата нема да бидат малтретирани, во кој нема да бидат оценувани нивните родители. Ќе се залагам за сѐ она што е во интерес на Македонија. Македонија да биде функционална и просперитетна држава. Ви благодарам.